Компаниите крваво се борат за секој студент и во секој од нив гледаат идни вработени. Впечатокот е од денешниот отворен и кариерен ден, организиран од УГД Штип, а чии коорганизатори беа Општина Штип и Стопанската комора на Македонија. Сакаме уште еднашка јасно и гласно да кажеме дека не само што го поддржуваме образованието, туку и вложуваме како компании во него. Зошто? Бидејќи сакаме да ја смениме статистиката и сакаме да ги смениме бројките на одлевање на кадар во високо развиените земји и во оние земји каде што младите луѓе сакаат да работат. Од овие причини компаниите широко градо нудат иднина и стипендии. Едноставно, компаниите навистина покажуваат многу повисок интерес од порано и многу поголемо учество од порано во градењето на кариерата на студентите и нивното вработување. Што оваа можност значи за студентите? Голема можност за комуникација дали со професори или други претставници на факултетите, воедно разговор со академиите кои моментално се присутни овде, но и со реалниот сектор. И ова може да биде една основа за реализација на нашите понатамошни цели. Странство или овде? Јас посебно мислам дека може и тука да се просперира доколку се има амбиција и се залагаме за образованието. За градоначалникот на Штип Иван Јорданов овој настан има големо значење. Мене ми е драго што универзитетот и реалниот сектор, а и младите луѓе се тие кои што ја јакнат локалната економија и развојот на градот Штип и само на ваков начин можеме да креираме развој, затоа што доколку имаме силно образование, студенти кои што ќе се пронајдат полесно на пазарот на труд, но и кои што ќе креираат пазар на труд, ќе имаме силна локална економија и силни компании кои што ќе го генерираат тој развој.